здраво на сите и добре дојдовте назад на мојот YouTube канал. Пред нешто повеќе од месец дена објавив или-или видео, кое што забележав дека многу ви се допадна, а во меѓувреме дојдов на една супер кул идеја да направам исто такво видео, но овој пат наместо помеѓу некои општи термини да одбирам јавни личности. Глумци, пејачи, инфлуенсери, јутубери, буквално се. Како и секогаш, од вас барав на Insta Story во боксот што го поставив пред неколку дена да ми пишувате јавни личности помеѓу кои што треба да одберам еден. На самиот почеток морам да кажам дека во оваа видео нема да си поставувам критериуми, затоа што верувам дека повеќето од луѓето кои вие сте ми ги предложувале ги познавам и во случај некого да не одберам, тоа не значи дека ми е помалку драг. Така што ете, сакам да се оградам и од сам старт да кажам дека доколку се најдам во некоја непријатна ситуација, ќе дадам образложение зошто го бирам едниот, а не другиот. Доколку не сте го погледнале првиот дел од оваа видео, ќе ви оставам линк долу во дескрипција, па откако ќе го изгледате оваа видео, тркнете и погледнете го и првиот дел. Да, слободно можете да ставите лајк на оваа видео и доколку сѐ уште не сте претплатени на мојот YouTube канал, да го кликнете тоа црвено копче на кое што пишува subscribe. Па ајде да видиме што вие сте ми предложувале. Океј, овде забележувам дека крај нема на вашите комбинации, буквално им нема крај. Ја не знам по кој редослед ќе одам и на кој принцип ќе ги одвојувам вашите предлози, меѓутоа ајде ќе скролам до доле и ќе почнам некако од почеток. Тамара или Влатко? И двајцата ги слушам, и двајцата ми се драги, меѓутоа во овој случај Тамара. Теодора или Маја Беровиќ? Теодора. Шакира или Бионсе? Бионсе. Аријана или Били? Били. Дара Бубамара или Марија Шерифовиќ? Марија Шерифовиќ. Јелена Карлеуша или Марија Шерифовиќ? Јелена Карлеуша. Тамара или Тијана? Не знам од кој аспекти, двете ги познавам, но не доволно за изборот да го направам онака субјективно. Вокално мислам дека Тамара. Сара Јо или Луна Џогани? Сара Јо. Мартинијан или Огнен? Ваљда се мисли на Огнен Здравковски. Во тој случај Мартинијан, затоа што Мартинијан го познавам повеќе од 10 години и драг ми е, близок ми е, така што Мартинијан. Лила Сејли нешто или Александра Брза Кујна? Александра беше водителка на реалното шоу во кое што учествував на иста адреса. Можам слободно да кажам дека подобро ја познавам, но во истото тоа шоу Лила беше во жири и секогаш имаше позитивни коментари за мене, секогаш ми даваше добри оценки. И драга ми и Александра и Лила, меѓутоа ајде, ако гледаме од аспект на искуство, Лила. Саша Ковачевиќ или Дара Бубамара? Во овој случај Дара Бубамара. Катица Јанева или Боки? Боки. Ивона или Мартија? Ивона. Денис Домјан или Душан Петровиќ? Ајде ќе речам Душан Петровиќ, затоа што мислам дека ми е многу поблизок енергетски, меѓутоа и Денис ми е супер, така што сеедно ми е кого и да одберам, нема да погрешам. Милош Биковиќ или Миодраг Радониќ? Милош Биковиќ. Марија Шерифовиќ или Вики? Марија Шерифовиќ. Дино Мерлин или Шабан Шаулиќ? Дино Мерлин. Цеца или Јелена Карлеуша? Јелена Карлеуша. Ана Бекута или Босанец? Ана Бекута. Лозано или Тајзи? Лозано. Кија или Луна? Буквално или. Боки 13 или Сергеј Варошлија? Боки 13. Бресквица или Војаш? Бресквица. Таско или Два Бона? Ова ми е без везе да го одговорам, затоа што јас нив ги доживувам како едно, иако веќе Два Бона не се дел од Urban Records. У ист момент дознав за сите нив и многу ги почитувам, ги слушам, ги поддржувам, така што без везе ми е да одвојам, али ајде во овој случај ќе кажам Таско само затоа што е сам, а они се двајца, па нема да ми се налутат. Роналдо или Меси? Роналдо. Анастасија или Цеца? Анастасија. Next Time или Владо Јаневски? Next Time. Васил Зафирчев или Игор Ангелов? Игор Ангелов. Дуња или Сара Јо? Сара Јо. Мајкл Џексон или Тејлор Свифт? Мајкл Џексон. Бака Прасе или Чода? Чода. Андер или Поло? Андер. Таско или Тракер? Таско. Северина или Јелена Розга? Северина. Боби Битбокс или Винкут? Винкут. Бака прасе или Јанко, бака прасе. Едита или Инди, Едита. Слаткар или ДНК, и ДНК ми се супер, но во оваа комбинација Слаткар. Бака прасе или Андрија Јо, Андрија Јо. Огнен Здравковски или Филип Пецовски. Филип не го познавам, така што Огнен Здравковски. Джей Ло или Леди Гага, Леди Гага. Селена Гомес или Ариана Гранде, Ариана Гранде. Леонардо Ди Каприо или Анджелина Джоли. Анджелина Джоли. Цеца или Лепа Брена, Лепа Брена. Саша Ковачевиќ или Дино Мерлин, Дино Мерлин. Џејла Рамовиќ или Милица Чикариќ, Џејла Рамовиќ. Ритко или Кјут Пандас, немам појма. Ритко. Игор Џамбазов или Тони Михајловски, Игор Џамбазов. Дино Мерлин или Здравко Чолиќ. Е, ова ми е баш онака тешко, затоа што буквално додека го гледам Здравко Чолиќ, у себе си викам кога ќе пораснам сакам да бидам Здравко Чолиќ, а сакам да имам песни како Дино Мерлин. Не знам, ајде ќе речам Дино Мерлин, иако и двајцата ми се супер. Аца Лукас или Наташа Беквалац, Наташа Беквалац. МС Стојан или Реља, Реља. Лепи миќа или месо, дали сте сериозни? Лепа Брена или Недо Украден, па Лепа Брена. Александар Принц или Угро? Ќе кажам Угро, само затоа што го познавам лично и сега ќе споделам еден фан факт со вас. Првата песна во мојот живот, таму некаде кон крајот на 2012 година, ми ја правеше Угро. Таа песна не постои на YouTube, не постои никаде, меѓутоа ете да го споделам тоа со вас. Ана Лазаревиќ или Джипи, Джипи. Ана Николиќ или Цеца, Ана Николиќ. Леа Станковиќ или Сара Станковиќ? Па не знам, ајде ќе речам Сара Станковиќ. Слик или Едноставен, Едноставен. Ана Стојанова или Марио Манов? Ако не се лажам, ни не знам кој е Ана Стојанова. Така што Марио Манов. Джипи на мотор или Стефанатор на трактор? Па хит. Тино или Атанас? Тино. Пајак или Клинац? Пајак. Джипи или Lord of Fails? Джипи. Не, нема шанси, буквално, значи, се снимам 40 минути, се и да го скратам видеото во едит, ќе трае доволно долго, така што овде ќе се стопирам. Искрено се надевам дека ви се допадна оваа видео. Ви благодарам што учествувавте во оваа видео на начин што ми предложувавте имиња на јавни личности. Доколку сакате да учествувате во некое следно вакво видео, а не ме следите на Инстаграм, направете го тоа веднаш, затоа што во последно време некако многу често снимам Инстаграм контент, се некако поврзано со Инстаграм, се таму ве прашувам, се таму ви соопштувам, така што обавезно заследете го мојот Инстаграм профил. Јас во овој момент ви се заблагодарувам што останавте до крајот на оваа видео и искрено се надевам дека сте останале. Ајде нешто да смислам. Кој ја гледа оваа одјава, нека напише у коментар хештег М. Ништо, ви посакувам убав остаток од денот, а ние се гледаме многу наскоро со многу нови видеа. Чао!